Kogore, nasze kibice i całą Polskę. Ako putro, to denom se poznava. Cimerot, moja cimer, denes staname rano iz jutrina, vika, brat, znaj šo? Vikam šo? Dobivame denes, dobivame. Dama, ja sam. Ne sum znao deka Aco Jonovski roden političar bio. Prv govor mi slušam. Roden za politika, čovjek. А втора работа, шраубата на столе, стварно беше добра. Најсериозно. И кима уште такви кима. Ништо, сакам од срце да ви се заблагодарам на сите, што одвоивте време, што одвоивте средства, што ги оставивте вашите фамилии, вашите работи и што дојдовте тука да не подржите. Ова не е клише, ни значите многу. Значи немаше ова да се случи во оваа прва фаза доколку не бевте вие и вашата поддршка огромна во сите овие тешки моменти што ги имавме на овие три натпревари. Ви се заблагодарувам стварно од срце.